Во 23-та сезона на Автомагазин повтор пат се соочуваме со Kia Ceed. Овој пат повторно бензинец, но со трицилиндерски мотор од 1000 кубни сантиметри, подпомогнати од директно впрскување на горивото и турбина, испорачува 120 конски сили. Поминавме 450 километри во вистинско уживање во овој автомобил. А кога требаше да го снимаме, ни падна дожд. Народот вели дека дождот е берикет, а ја велам дека берикет е да се има Kia Ceed со еднолитерски мотор од 120 конски сили. Се прашувате зошто? Тогаш погледнете ги неколкуте следни минути кои ги одвоивме за Kia Ceed 1.0 TGDI. Кога ја возев новата генерација на Kia Ceed, таа беше опремена со 1,4 литрен бензински мотор. Но впечатокот беше разочарувачки, бидејќи беше извонредно латентен моторот. Требаше да се држи на многу високи вртежи за да покаже некоја перформанса. Тоа е поради намалувањето на емисијата на CO2. Од импортерот на Kia, Kia Motors Македонија, ме убедува дека моделот со еднолитрен трицилиндерски мотор со турбо полнач е далеку подобра варијанта. Во тоа не бев баш најсигурен, но еве 6 месеци подоцна се наоѓам за управувачот на токму тој модел. Со него поминав нешто повеќе од 450 километри и по таа дистанца извозена со полно обтоварување, значи четворица патници внатре и полн гепек, можам да кажам дека овој автомобил е извонреден. Одамна немам возено вака избалансиран автомобил кој ги има постигнато балансот помеѓу перформансите, економичноста, но и возните својства во глобала. Внатрешноста на Kia Ceed е сосема добра и ја оправдува припадноста во сегментот C. Таа се бори не само со Ford Focus, туку и со седмата генерација на Volkswagen, Golf, Opel, Astra и да не набројувам понатаму. Тој има одлична концепција на внатрешноста и опременост. Но, она што е многу поважно, има извонредна звучна изолација. Кога патувате, се чувствувате дека сте во многу поголем и многу поскап автомобил. Иако бензинскиот мотор има само три цилиндри, немањето на доволно број цилиндри, што некој го смета за хендикеп, го надокнадува со турбината. Неговите перформанси се линеарни. Немате динамички одскокнувања во забрзувањата, но сепак имате перманентно забрзување. Без оглед на во кој пренос се наоѓате, бидејќи еластичноста, склопот на моторот и менувачот се направени извонредно добро. Исто така и подпирањето е многу добро, па во секој дел од возењето вие се чувствувате како да управувате скапа лимузина. Но и спортска лимузина, бидејќи перформансите на Kia Ceed со еднолитрениот мотор кој развива 120 конски сили, се повеќе од добри. Не добри, туку многу добри. Обртниот момент што го има, но и избалансираноста со подпирањето нудат една комбинација во која секој ќе се пронајде и ќе може да ужива во возењето. Овој мотор не е скроен да направи кој знае какви перформанси, но токму поради тоа и многу изненадува, бидејќи неговата перформанса е
повеќе од она што го очекувавте да го доживеете со овој мотор. Тука доаѓаме и до прашањето на економичноста. Јас во дистанцата од 450 км забележав просечна потрошувачка од 7,4 литри, што е за дури 2,5 литри подобра перформанса, односно подобар резултат од возила од истата класа со ист мотор што сум ги возел во изминатиот период. Па затоа, со мирна совест можам да го препорачам Kia Ceed како извонредна комбинација на простор, управливост, перформанси и економичност. И кога ќе се стави во предвид 7-годишната гаранција на Kia Ceed, тогаш тој може комотно да се смести во првите три места за избор на возило од C-сегментот со трицилиндерски турбомотор. Цената од 16.350 евра на прв поглед е висока, но кога ќе седнете за да управувачот на овој модел, кој впрочем е и опремен со Black пакетна опремена, што значи дека може би фали навигација, но другите елементи се содржани. Па така, уживањето зад управувачот е на вистинско ниво. Управливоста, како што реков, е одлична, динамичноста е за почит, а економичноста е на извонредно високо ниво. Сите атрибути кажани за овој автомобил се искрени и доживеани во текот на возењето. Но уште еднаш морам да бидам искрен, а тоа е, доколку би бирал автомобил од C-сегментот, каде што конкуренцијата е извонредно голема и ценовна, и конкуренција според избор и опременост, сепак би се одлучил токму на Kia Ceed, бидејќи е возило кое дава многу за вложеното. Тоа беше се што ја подготвивме за ова издание на Автомагазин. Срдечен поздрав до следната средба за 7 дена. Догледајте.